И покрај одлуката на председателот Иванов да не му го додели мандатот за состав на влада на лидерот на СДСМ Зоран Заев, кочанчани под мотото за заедничка Македонија, синоќа маршираа низ центарот на градот. Да дам поддршка на зачувањето на територијалната интегритет и суверенитет и унитарноста на карактерот на македонската држава, а не бинационалноста. Најголема пречка за протестантите беше делот од платформата на албанците, која се однесуваше на употребата на албанскиот јазик. Не е проблем ние да зборуваме сите јазици во светот, ама дома, во Македонија, уставна, по сите закони на меѓународното право и на Европската Унија, имаме официален македонски јазик. Друг не прифаќаме. Доколку се усвои овој дел од платформата, албанскиот јазик не смел да биде единствен јазик од заедниците кој ќе се користи официјално, беше кажано синоќа. Исто така, доколку се воде двојазичност, исто и ние ромите сакаме тројазичност и нашиот јазик, ромскиот јазик, и ние ќе си ги бараме нашите права. Протести против платформата на албанците имаше во повеќе градови во државата.